Пациентите во Плевската болница најмногу се жалат на лошата хигиена, несоодветната исхрана која што била неприлагодена на дијагнозата на пациентите, како и на тоа што на сите лежечки пациенти им било напоменато дека треба да си носат прибор од дома, а често се случувало на нивните семејства да им биде кажано да донесат и храна за пациентот. Пациентите се жалат и на старите и дотрајни постелнини, поради што често пати морало да си носат и чаршафи од дома. Ова се само дел од заклучоците на истражувањето кое што го направи НВО Станица 5 од Прилеп во периодот 2018-2019 година, за тоа како се трошат јавните пари во здравството. Исто така, пациентите делумно имаат проблеми со лошиот однос на медицинскиот персонал. Оно на што најмногу реагираат граѓаните, иако има набавки на милионски тендери за опрема во болницата, сепак е недостиг на магнетна резонанца, што дополнително ги изложува на трошици, патување до други градови, а често и го става и во ризик и нивното здравје поради долгата листа на чекање за закажување на термини. Лежачките пациенти често пати сами си набавуваат терапија, но и потрошен материјал, како што се игли и шприцеви. Станица 5 има забелешки и за ненавремено планирање на значени јавни набавки во болницата и непочитување на временската рамка и проценетата вредност на набавката, како и користење на иста тендерска документација и техничка спецификација за ист вид набавки од година во година. И во таа насока ние генерално препорачуваме подобро планирање и анализа на потребите на пациентите од година во година. Значи да не се повторуваат истите јавни набавки од година во година кога потребите на пациентите се променуваат со тек на време. Во иднина се бара поголема транспарентност на болницата, усогласување помеѓу јавните набавки и реалните потреби на пациентите, што пак ќе доведе до поголема достапност на услугите и терапијата за пациентите. За Сител телевизија, Дарко Штаргоски.